СДСМ денес реагираа на европскиот извештај за напредокот на Македонија во интегративниот процес кон Европската Унија, а за состојбата во СДСМ по локалните избори реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ покажува ароганција зад која се крие неуспешен обид да го омаловажи извештајот на Европската комисија, затоа што е најреалниот доказ за неспособноста на владата на Мицкоски. Европската комисија дава јасни, детални и објективни оценки во кои е содржана најреалната слика за тоа каде ја доведе Македонија власта на Христијан Мицкоски, во застој, назадување и целосна институционална парализа. Ова е најлошиот извештај за Македонија во последните 10 години. Соопштија од СДСМ. По катастрофалните резултати од изборите, повеќе нема дилеми дека СДС е во целосен пад. Трета партија во државата и петта во Скопје. Ова не е случаен резултат. Ова е директна последица на раководството на СДС и Венко Филипче, кој очигледно и натаму работи под диригентската палка на Зоран Заев. Филипче, наместо да ја реформира СДС, ја претвори партијата во негов приватен проект под влијание на Заев. Народот го препозна тоа и ги казни.